Jaz deneska ni mislil, da zemam zbor po zakonu za ukinuvanje na eksterno testiranje v srednjo to obrazovanje, no gledam, deka kolegite od VMR, DPMN i DUI lesno se pišmanat, včera podnesla zakon, deneska jih je go publikuvat, vladata bovede pridonesi za honorari, pa gi ukina, pa sepak mislim, deka i nastavnički od plenum, i srednoškolski od plenum zaslužuvat, da se obideme uštednaš, da gi prezentirame našite argumenti i da gi ubedime kolegite, a može bi kje ubedime i vladata, da go povleče negativno to pismo so negativno mislenje po našiot zakon, so koje što predlagame ukinuvanje na eksterno to testiranje vo sredno obrazovanje. Почитувани граѓани, образованието, учениците и наставниците поминаа низ низа необмислени реформи во изминатите 9 години од владењето на ВМРО-ДПМН, јас би ги нарекла 9 круга на пеколот. Колку подлабоко завлегуваме во владењето на ВМРО-ДПМН и ДУИ, толку сликите на ужас, пустош, гнилеш, се посилни и се се попотресни, исто како во пеколот на Данте. И концептот на екстерното оценување, кое што го воведе актуелнава власт, всушност извира од нивната тоталитарна матрица. Тоталитарните опции во суштина се засноваат на една идеја. Наводно воведуваат ред, и тоа на почеток може би да им изгледа и привлечно и пожелно на граѓаните, бидејќи работите навидум почнуваат да функционираат. Но за жал, за тој првичен впечаток на ред, доаѓа вториот бран на последици, кога тоталитарниот режим го покажува своето вистинско лице. А тоа е, почнува да ги гази поединците. Таквото газење создава чувство на страв, подчинетост и додава дополнително гориво на тоталитарната машина. И тоа, таа машина има потреба од ново и ново гориво, од нови и нови жртви, од нови и нови страдања. И на крај се се сведува само на правење зло на поединците. Нема потреба да ви повторувам дека патот до пеколот е поплочен со добри намери. Дури да било и екстерното тестирање воведено со добри намери, за жал резултатите не соодветствуваат на тие намери. Вмешувањето на државата во делокругот на наставниците од страна на оние кои што не се вклучени во образовниот процес, покажа една поинаква реалност од наводно намерите на владата при предлагањето на овој закон. Основната карактеристика на сите тоталитарни системи е всушност сеприсутност на државата во сите сфери на обштествено живеење. Прво и пред се преземање на економијата, наместо да ја регулираат, на тој начин државата станува најголем работодавач, потоа се превзема образованието од оние кои што треба да го вршат од наставниците, се превзема информирањето од медиумите преку цензура и пропаганда и се превземаат цела низа на брутални социјални експерименти кои што немам време да ги образложувам. Практично, суштината на тоталитаризмот е третирање на граѓаните од страна на државата како деца во јасли на кои мајката држава не им дава да пораснат. Да, за законот за средно образование, бидејќи експерното тестирање, ве молам да не ме прекинувате, не е апсолутно, темата си е на место и тоталитарната матрица го произведе, тоталитарната матрица го произведе системот на екстерно тестирање во Република Македонија. Суштината на тоталитаризмот е третирање на деца, на граѓаните од страна на државата како деца во јасли на кои што мајката држава не им дава да пораснат, затоа што ако пораснат, нема да ја слушаат и нема да бидат покорни. Тоа го слушнавме и од устата на премиерот во заминување на последните пратенички прашања, кога рече дека владата со екстерното тестирање се грижала повеќе за иднината на децата отколку нивните родители. Колку да ве подсетам, основниот постулат на нацизмот беше дека новородените деца и припаѓаат на мајката Германија, а не на нивните родители. За жал, имам чувство дека секоја сличност во Македонија е намерна. Господи Десков, сега ве молам.
вашите фрустрации на другите. Времето да ми го стопирате. Значи ова не е коректно. Спирете го време. Се е за екстерното тестиране и за матрицата. Ве молам, овие се закони предложени од вас. Цело време кукавте дека не ви се дозволува да зборите по закон. Дојдоа законите, вие сега зборите за нешто друго. Ве молам, бидете коректни. Ово дозволиме да се дискутира за законите и сега вие не зборите за закон. Зошто го поднесувате тоа закон? Значи јас зборувам за законот и за концептот од кој што произлегува законот. Значи ние бараме да се укине инструмент кој што е инструмент воведен со задни намери кој што произлегува од тоталитарниот концепт на матрицата на вашето владење. А вас ако не ви се допаѓа тоа да го слушате, тоа е ваш проблем. Јас имам право да зборувам и ве молам да не ми го земате зборот. Во спротивно, ве молам, јас имам право согласно деловникот да укажам дека надвор од темата се движите. Прекинете ми го времето, ме го губите вие. Ако три пати стопирате време. Ако три пати надвор од темата, може ми да ви го земам зборот. Можете вие да викнете и обезбедување да не исфрли од салата, како што направите на 24 декември. Ако мене ме нема да биде нешто ново, ќе биде дежаву, така што слободно. Најтрагично е за изменување на закон за средно образование. Па и ја за тоа зборувам, само не знам вас дали ви се слуша или не ви се слуша, ви се допаѓа или не. Најтрагично е тоа што тој што се којдневно ги задолжува нашите деца и нашите внуци, туркајќи ја државата во финансиски долгови, се обидува да вели дека се грижи за иднината на нашите деца. Екстерното тестирање е пропаднат проект и затоа ние не ви предлагаме да го менувате концептот, за да го подобрите или да ги отстранувате ситните недостатоци. Туку бараме да се укине екстерното тестирање и во основното, и во средното образование, бидејќи подобрување на екстерното оценување е всушност само усовршување на машината на тоталитаризмот за таа поефикасно да ги меле своите жртви. Јас со целосна одговорност можам да ви кажам дека концептот на екстерно тестирање не дава резултати, и тоа од собствено искуство, бидејќи ако се сеќавате во 2005 година, кога Ѓорги Иванов беше дел од раководството на правниот факултет, беше воведен систем сличен на прашања со заокружување, идентичен на екстерното тестирање. И тој беше постоеше до 2012 година, кога беше укинат како систем кој што не дава резултати. Од тие причини, значи веќе имаме искуства негативни кои што се укинати, мислам дека е редно време тоа да се стори неуспешниот концепт, да биде укинат и во основното, и во средното образование, а не уште да ви стои на стендбај за во високото образование. Бидејќи системот на екстерно тестирање во средното образование ви содржи бројни небулози. Например, имате матуранти кои што ги тестирате на сред година и таа оценка потоа им ја споредувате со оценката на крајот на годината. Имате можност некои ученици да учат во првото полугодие, да постигнат резултати, а потоа да не фатат книга во второто полугодие и наставникот ќе го казните на крајот заради тоа што направил оценка која што е склоп од двете полугодија. Може и обратно да се случи, да нема време ученикот или од лични причини да не може да се посвети во првото полугодие на наставата, а на крајот да го совлада материјалот. Нас, почитувани граѓани, ни треба образование кое што ќе ги учи младите како да размислуваат, а не што да размислуваат. Мене ми е јасно дека тој концепт е спротивен на интересите на оваа власт, која се обидува да ги спречи граѓаните да размислуваат, а Бога ми гледаме дека се обидува да ги спречи и да зборуваат. Не само надвор, туку и овде во парламентот. Вчера слушнавме дека поднели и закон со кој ќе се обидат да воведат цензура на голема врата во Македонија, закон со кој што сакаат да ја ретушираат вистината и историјата, закон со кој што сакаат да ги забранат спомнувањето на бомбите на Заев. Потоа веројатно ќе го надградат и прошират со предлог, па ќе предложат лоботомија на граѓаните да ги заборават бомбите. За жал, но и за среќа, вистината на Македонија излезе на виделина. И тоа не можете да го избришете со антицивилизацијски закони. Таа борба ќе ви биде донкихотовска, борба со ветерници, а нашата борба е борба за создавање слободно општество со квалитетно образование, кое што ќе продуцира слободоумни, образовани, млади луѓе,
кои ќе се спротивставуваат и нема да дозволат ова лудило и тоталитарно владење да се повтори. Ви благодарам.